Утре ќе се спушти есенската фудбалска завеса во Втората македонска фудбалска лига Исток, во која трката за врвот први ја истрчаа играчите на Брегалница од Штип. На едно коло пред крајот имаат предност пред тимот на Тиквеш од Кавадарци од цели пет бодови и официјално во Виница ќе бидат промовирани во есенски шампиони. А Виница традиционално е непријатна за Брегалница во времињата наназад. И кога била најсилна Брегалница, тимот на Слога знаел да ја изненади и да ја победи. Сега времињата се променија. Брегалница е голем фаворит на хартија и сѐ освен победа би било неуспех за штипјани. Тимот на Тиквеш им е зад петици и мора да одржуваат пристојна, ама сигурна предност. Екипата на Слога, по подолга пауза, се враќа на македонските фудбалски патеки и со сета сила ќе се обиде да го задржи четвртото место на табелата. Спортската редакција на М-нет ја продолжува успешната соработка со раководството на ФФМ за популаризација на фудбалот на Истокот и од Виница ќе вршиме директен пренос на М-нет телевизија од натпреварот Слога Брегалница со почеток во 13 часот. Главен судија на овој меч ќе биде Александар Ставрев, прв асистент Дејан Костадинов, втор асистент Бранко Путилин и четврти судија ќе биде Никола Иванов. За контролор е делегиран Тони Стојановски, а делегат ќе биде Драган Јорданов. Во Штип, на Градски, ќе се одигра натпреварот помеѓу Китго и Плачковица од Радовиш. Еве ги комплетните парови за ова последно 16-то есенско коло. Каменица Саса Кожув, Китго Пехчево Плачковица, Росоман Осогово, Победа Тиквеш и Слога Виница Брегалница.